Па, мислам дека имаме време доста до сабота да се подготвуваме, мислам дека ќе бидеме спремни, затоа што не сме се виделе 10 месеца, но мислам дека оваа група е веќе заедно 3-4 години, така да имаме време до сабота и мислам дека ќе одиме на победа, но тоа треба да го покажеме на терен и мое мислење дека сме фаворити во групата, али се зависи од нас, од тоа, затоа што тоа треба да го покажеме на терен. Поминавме многу тежок период позади нас, што никој, ниеден фудбалер не го посакува. Така да, еве, исто така и сега ќе играме против Ерменија во 3 сата, затоа што во Валидне, што ќе биде пекол, но тоа не треба да ни биде алиби, ќе искочиме да победиме. Публиката ќе ни фали многу, затоа што тој и 12-тиот играч на оваа репрезентација и ќе беше се подруго, сега ќе играме фудбал без публика. Малку ми е чудно, но тоа мора да се навикнеме, не е до нас и се ќе направиме да победиме.